На бебињата, најважна им е храната. До половина година докторите алармираат тоа да биде исклучително мечиното млеко. Тоа подразбира доење на бебињата во секое време на секое место. Но тоа станува тешка задача за мајките затоа што доењето на јавни места за многумина е неприфатливо. Освен тоа, доењето на работно место е глобален проблем, кој треба што побрзо да се реши, сметаат представниците од Комитетот за доење. Оно што прво треба да се направи кај нас е подигање на свеста, значи доволно добра, да речем, или доволно кај сите работодавци, да се овозможи непрекидно, значи непрекинато доење на детето, на од мајката, неговата мајка, нормално, дали тоа ќе биде преку одење во домашни услови или пак носење на детето на работно место, секако може да се договора самите работодавци. Докторите советуваат што помалку да се користи адаптираното млеко. Потенцираат дека за здравјето на бебето најважно е мајчиното млеко и затоа мора правото на доење да биде овозможено без никакви пречки на сите јавни места. Оваа недела се одбележува Светската недела на доењето од 1 до 7 август под мотото Доење на работно место, со цел да се поддржи процесот секаде и секогаш.